Добра вечер. Верувам дека сте нетрпеливи да ги видите и слушнете новостите од светот на автомобилизмот. А со оглед на содржините што ви ги припремивме за оваа емисија, сигурна сум дека нема да ве разочараме. Па да не должам повеќе, додиме заедно да ги проследиме содржините. Во свечена и оптимистичка атмосфера започна работењето на новиот импортер за товарните возила на МАН. Досега МАН преку својот македонски партнер успешно работеше на пазарот на кој има големи потешкоти поради актуелната криза. Новиот увозник го задржа името, а представува хрватска инвестиција. Новите сопственици имаат големи планови за иднината. Во центарот, кој се наоѓа спроти Белви, на располагање е модерен сервис со 24-часовна служба за сервисирање. Продажбата ќе ја сочинуваат нови и половни возила од принципалот. Импортерот не нагласи колкава бројка очекува од македонскиот пазар, но ќе се труди секоја година да ја зголемува. Оваа година Шевролет полни 100 години од постоењето. За тоа време компанијата успеа да продаде 200 милиони возила низ целиот свет. Кризните времиња што ја зафати автомобилската индустрија и глобалниот пазар воопшто не се одразија на Шевролет. Напротив, тоа е редок пример од таборот на производители на компактни возила што профитира. Во чест на овие успеси, Шевролет ја слави својата 100 годишнина и новата понуда на европскиот пазар во родното место на Луи Шевролет, швајцарскиот град Ла Шо-де-Фон. Моделите со 5 врати играат клучна улога на многу пазари. Вкупниот учинок на овие каросерии во Европа изнесува околу 4,8 милиони возила годишно, што е повеќе од четвртина на вкупниот пазар. Токму поради тоа успешниот Круз доби хеджбек интерпретација. Не е тајна дека историјата на Шевролет во Европа се пишува во два периоди, и тоа до појавувањето на моделот Круз и по него. Имено ретко кој модел на некоја конфекцијска марка направи таков добар почетен успех како Круз. Хеджбек верзијата ги задржа атрибутите на седенот со задолжителната измена на задниот дел, која е направена во духот на практичноста. Структурата на каросеријата која обезбеди 5 звездички на Euro NCAP тестот за безбедност само ја потврдува сериозноста со која Шевролет приоѓа кон купувачите. Круз хеджбек го задржа меѓускиното растојание од 2685 мм и е на прагот на компактната класа. Тоа важи и за интериерот кој е изведен функционално и успешно. Имавме можност да ја возиме изведбата со дволитрениот турбодизел која забрзува каросеријата до 100 за 10,3 секунди, што е повеќе од задоволнителна вредност. Поради добро одмерената сила на моторот се добиваат уверливи перформанси, додека менувачот има потенцијал за динамично менување на преносите. Пред лансирањето на Круз, Авео беше најпродаваниот Шевролет. Новата генерација во продажба се најде во текот на летните месеци. Во потполно иста форма и мотори ќе се продава во Соединетите Американски држави под името Соник. Авео се понуди како хеджбек и седан, а двете верзии се одликуваат со добри возни својства, спортски дизајн, просторност како и економичност. Овие атрибути се важни за младата популација која е прва на списокот на потенцијалните купувачи. Дека не се работи за темелен редизајн покажуваат техничките податоци. Новиот Авео е поставен на ново подвозје, има нова структура на каросеријата, детално е променет изгледот на кабината и незината внатрешност и на крај познатата палета мотори е дотерана да ја намали потрошувачката. Целта на возењето е новиот дизел мотор од генерацијата 1,3 CDTI, чија просечна потрошувачка се движи од 5,1 до 6,6 литри. Авео припаѓа на субкомпактниот сегмент на автомобили. При купување на возило, од овој сегмент кај купувачите главна улога имаат рационалноста и цената, а таа се движи во рамките од 8 до 12.000 евра. Традиционалната репутација на мускулест автомобил со многу историја во себе, Camaro Cabrio ја меша со напредна современа технологија. Силниот изглед со ниска силуета и пропорциите на предниот и задниот дел потсетуваат на оригиналниот концепт, а дизајнот влече корени од неговото богато минато.
но тоа не го прави жртва на претеран ретро дизајн. Спојувањето на традиционалното со модерното беше главна задача на дизајнерскиот тим. Направени се ситни остапки за да се смести прекопливиот покрив кога го конструира истиот производител што ја опремува кабрио верзијата на корвета. Тоа значи дека покривот се спушта во форма на латиничната буква Z, а користена е класична конструкција со засилено дебело платно со специјален слој за акустична изолација. Кога се конструираше каросеријата на Камаро, беше предвидена кабрио изведбата. Направени се само задолжителните засилувања кои ги опфаќаат во должина на моторот, на системот на преносот, штитникот на задниот дел од возилото и предните засилувања во форма на буквата В. Со вкупна должина од 4,84 метри и меѓуоскино растојание од 2852 мм, Камаро Кабрио има повеќе од доволно простор за 4 патници во кабината. Списокот на мотори содржи 2 бензинци со поставеност на цилиндрите во V форма. Задоволството во возењето го овозможува силниот 6,2 литрен Хеми V8 мотор, чии 422 конски сили и максимален вртежен момент од 533 Нм го прават Камаро Кабрио еднакво силен како што изгледа. Кога се испорачува со 6-степен автоматски менувач, овој мотор испорачува 400 коњи и вклучува систем за активно управување со горивото, кој го прави поекономичен. За жал, строгите ограничувања на брзината во Швајцарија го лимитираа возачкото задоволство и потенцијалот на моторот. Голем придонес на економичноста е можноста да работат само 4 цилиндри во услови на помали оптоварување. Во својот втор век од постоењето, Шевролет зачекори со представувањето на производствената верзија на долго очекуваниот автомобил Волт, кој возможува да се помина 60 км на електричен погон без потрошувачка на бензин и емисија на штетни издувни гасови. Волт при полнење се приклучува на стандарден домашен штекер за струја, при што интелигентната технологија возможува полнење на батериите за помалку од 3 часа. Полнењето преку цела ноќ на батериите не би чинело повеќе од 1 евро. Аеродинамичноста има значајна улога во зголемувањето на автономијата, поради што дизајнерите за продукцискиот модел го смалија отпорот на воздухот дури за 30%. Шевролет Волт е направен да превезува 4 лица. Внатрешноста е обликувана за удобство, а сите уреди, почнувајќи од климата, потоа музичкиот центар и инструментите, се подесени да трошат минимални количини струја. Волт нуди динамично и извонредно тивко возење. Повеќе од 220 јон литиумски келии колку ги има во батеријата на Волт, даваа доволна сила електричниот погон да даде сила еквивалентна на 150 конски сили, 370 Нм и максимална брзина од 161 км на час. Кога ќе се испразнат батериите поставени во форма на буквата Т од 16 кВт, тогаш започнува да работи бензинскиот 1,4 литрен мотор кој има улога на генератор и произведува струја потребна за движењето. Овој принцип на работа ја продолжува автономијата за дополнителни 500 км. Иако користи само бензински мотор, Волт не е хибридно возило, бидејќи генераторот служи исклучиво за полнење на батериите со струја, а не помага директно во движењето како што е случај кај хибридните возила. Голема пречка во комерцијализацијата на Волт ќе биде цената која се движи околу 40.000 евра до регистрација. Доколку се зголеми производството и евентуалното масовно прифаќање на овој концепт, цената би требало да биде пониска за дури 40%. Доколку се постави пропорцијата на цена на чинење по изминат километар, тогаш сопственикот на Волт ќе троши 2 центи, а со бензин 1 километар чини 6 пати повеќе. Тоа значи дека трошокот на поминување на 60 км на ден би чинел помалку отколку една шолјичка еспресо. Вистинските перформанси на секое возило во целост може да се почувствуваат на долг, отворен и широк пат. Ако станува збор за спортски модел како GT Line на Renault Megane, тогаш возбудата станува уште поголема. Токму затоа со динамичниот Megane излеговме на автопат и се упативме кон Гевгелија. Најдолгата права делница во Република Македонија ја издравме со цел до максимум да ги ангажираме сите атрибути на возилото.
Во новите верзии на Меган се вградени моќни TCE бензински и DCI дизел мотори. Ние возевме Renault Megane со дизел мотор од програмата Renault Vert, која има изразено еколошки карактеристики. Што покажа компјутерот вграден во возилото како статистика за нашето еднодневно патешествие. До Гевгелија и назад поминавме околу 325 километри. На автопат се движевме со просечна брзина од 120 до 130 км на час. Со намера да ги провериме брзинските перформанси, на кратка делница достигнавме брзина од 190 км на час. Возилото ги чувствува сите нерамнини на патот, но лесно и сигурно ги освојува километрите. Карактеристично за овој модел е што лесно забрзува и брзо кочи. Стабилноста ниту во еден миг не е доведена во прашање. Според компјутерот, потрошувачката на гориво се движеше околу 7,6 литри на 100 километри. Иако бевме на автопат, сепак користевме повеќе модуси на возење. Застанавме кај археолошкиот локалитет Стоби, уживавме во природните убавини на клисурата Демиркапија, а влеговме и во Гевгелија на кафе. Економичноста на потрошувачката на Меганот ни дава можност да поминеме повеќе километри. Еколошките карактеристики на возилото со ниска емисија на издувни гасови ни даваат право да ја откриваме и да уживаме во природата околу нас. На враќање на Скопје почна да врне дожд. Тоа беше неочекуван дар од природата да го почувствуваме однесувањето на Renault Megane во услови на влажен асфалт. Тука се покажа спортскиот дух на возилото, кое во ниту еден момент не отстапи од предвидената линија на движење. Стабилноста и сигурниот систем за кочење се најсилните карактеристики на Меганот во услови на дожд. Бидејќи досега имавме успешна сеанса со Renault Megane во градски услови и на автопат, нашиот следен предизвик ќе бидат тесните и стрмни коловози на македонските планини. Новата генерација на BMW серија 1 е промовирана на нашиот пазар. Во понудата за прв пат влегуваат два модели, Urban и Sport, кои преку неколку различни дизајнерски елементи целат на различна група на купувачи. Urban пакетот е постилистички со хромирана маска на ладилникот и бели детали во внатрешноста, додека Sport пакетот има црна маска со 8 ребра и внатрешност со црвени детали и тапацир проткаен со црвен конец. Технички двата модели не се разликуваат, па сега веќе позрелата серија 1 на своите купувачи ќе им понуди одлична комбинација помеѓу спортски дух и семеен комфорт. Неголеми критики адресирани на претходникот беа на име на понудата на простор, па затоа новитетот нарасна за 8,5 см во должина и 17 во широчина. Серија 1 без разлика на детаљите се нуди со 5 мотори, со почетна цена од 22.700 евра за основниот 1,6 бензинец со 136 конски сили, па до 29.900 евра за дволитрениот дизел со 184 конски сили. Можеби нема секси име, но последната креација на Seat, студијата IBL, се истакнува со својот изглед. Можеби не сме навикнале од шпанската марка да гледаме остри линии и минималистички светла кои формираат поинаква контура. На секоја навика има и одвикнување, а времето кога Seat важеше за емотивна марка повторно се враќа. Seat се обидува да се врати на стариот курс. Експериментирањето со дизајнери и аморфни финални продукти не се покажа како продуктивно, а едноставната прагматичност на концернот Volkswagen делуваше негативно на шпанците. Новиот шеф на дизајнерското одделение Алехандро Месонеро Романос со студијата IBL се представува себе си, но и новиот дизајнерски правец во таборот на Seat. Со димензии приближни на актуелните Exeo и Audi A4, евентуалниот новитет ќе го нападне Ford Mondeo, кој важи за најголем во класата.
ИБЛ е поставена на 2,71 метри меѓуоскино растојание, долга е 4,67 метри и, ако може да се верува на изјавите, не представува специфичен модел, туку само филозофија која ќе се аплицира во идните изведби на компанијата. Сепак, студијата најмногу се однесува на средната класа возила. ИБЛ не е само голема каросерија, туку интерпретира изразено спортски автомобил со 4 врати. Затоа сама се наметнува асоциацијата со Volkswagen Passat CC. Чистиот, минималистички дизајнерски јазик на надворешноста се пресликува во интериерот, представувајќи хармонична целина. Кокпитот е ориентиран кон возачот. Во него е содржан дисплеј, кој секој возач може да го програмира по сопствена волја или потреба. Дури може да се избере видот на испишување на инструментите по аналоген или дигитален терк. Се уште е рано да се зборува за моторизацијата. Таа ќе биде избрана од постоечките платформи на концернот. Во следните 2 години ќе биде јасно дали ИБЛ ќе се вика Exeo или ќе понесе некое ново име. Доколку работите се одвиваат како што е планирано, Seat за кусо време ќе добие седан од средната класа кој ќе има фер шанси да се справи со конкуренцијата. Рубриката Олтајмери клуб предизвикува возички кај постарата генерација возачи. Примерот со Никола Марков и неговата посветеност кон еден Volkswagen Scirocco од 1981 година е исклучок од правилото. Цврсти аргументи дека и младите знаат добро да се грижат за старите возила, ќе ви понудиме со следната Олтајмер приказна. Во одреден период од својата историја, автомобилскиот гигант Volkswagen на своите модели им дава имења според различни движења на воздухот, односно ветрови. Така се појавија Passat, Polo, Jetta, Golf. Меѓу нив во 1974 година се појави и Scirocco, италијанско име за ветер што се движи од Сахара во Африка кон медитеранските земји како Италија, Шпанија, Малта, Грција, Хрватска, Црнагора, Албанија. Кај нас ветерот Scirocco е познат како Југо. Во двата случаи името дава директна асоциација на производи од автомобилската индустрија. Од друга страна, олтајмерот Scirocco, кој е во собственост на Никола Марков од Ново Лисиче, како ветер се движи низ скопските улици. Овој модел представува спортската генерација на Volkswagen. Започнува негде 74-та со првата верзија на Scirocco, која излага како замена за претходниот Gia модел на Karmann и представува некоја спортска верзија на Volkswagen кој во тој период немаше што да се попуни како верзија на кола која е пригодна за помладата генерација. Спортските карактеристики на моделот привлекувале луѓе со спортски дух. Со неговите 950 кг е доволно агресивен за да ги задоволи спортските барања од поголемиот дел на купувачи од тоа време, зашто во тоа време и немало некоја кола што би парирала на незините карактеристики. Во тоа време биле Manta и Opel Kadetот, така да со излегувањето на Scirocco било како еден од најбараните модели во тоа време. Првпат Scirocco е произведено во 1974 година. Од тогаш се појавија 3 генерации на овој модел. Бурна историја имал и олтајмерот на Никола. Според истражувањата кои ги направив во врска со овој модел, поготово со баш овој примерок, примерокот претходно имал некои 7 собственици. Значи, случајно го најдов овој модел, што се вика на оглас. Возилото не беше никогаш крпено и немаше никаква корозија на него. И помисли во тој момент дека ќе исполнува некој барање за да може да се оживее и да се направи барем уште нешто спортско да се додаде на него и дека каросеријата ќе издржи.
Возилата кои имале повеќе сопственици често ги ставаме под лупата на сомнажот. Но Никола навистина се вложил себе си, своето време и средства, вистински да го дотера вредниот примерок на широко. Возилото претежно се користи сабота и недела, лично за свој кеф. Спортскиот дух што го има колата предизвикува да го возите низ планините најчесто, да ве исполни буквално тоа што не може други коли да ви го понудат. Сите тие делчиња што внатре крцкаат и што има некој звук што денешните коли го немаат. Иако има повеќе од 30 години, ова широко на Никола изгледа како да е излезено од фабричка лента. Затоа често предизвикува воздишки кај случајните менувачи. Најголемиот број од луѓето се вчудени видени од колата, не ја знаат. Значи прво нешто што ќе направат одат позади да прочитаат кој тип на кола е, па после тоа ја прашуваат колку време е потребно да се реставрира ваква една кола, кај може да се најде оваква кола. Тоа се најчестите прашања што ги поставуваат. Ретко се случува млад човек да биде заљубен во олтајмер возила. Во случајот со Никола Марков не станува збор за пренесена, туку за новооткриена љубов. Од тие причини веруваме дека покрај широко во својата гаража ќе смести уште некој олтајмер. Кружните текови по сообраќајна дефиниција се дел од сообраќајниците кои имаат за функција да го забрзат протокот на моторните возила. Во последната година во Скопје се направени повеќе кружни текови и сега може да се пофалиме дека градскиот сообраќај наликува како во останатите метрополи. Но старите навики останаа. Многу возачи кои учествуваат во градскиот сообраќај не знаат или не сакаат да се потчинат на начинот на возење во кружен тек. Инаку, кружниот тек секогаш има предност, доколку тоа не е обележано поинаку. Ние се наоѓаме на кружниот тек кај католичката црква, кој е направен малку комплицирано. Кажуваме комплицирано затоа што покради пречките кои се ставени на коловозот за да не се преминува од една во друга лента, многумина возачи се збунети и настанува една конфузија во самиот сообраќајен тек. За возачите, барем со оние кои сум разговарал за новиот кружен тек во центарот на Скопје, се жалат дека е многу конфузен. Тука имаме две коловозни ленти, но поради нивната физичка преграденост се јавува конфузија кај возачите. Пред се, овој кружен тек нема кружна форма и за одредени правци, доколку сакате да свртите лево, морате да направите погруб маневар. Затоа наш совет е секогаш во кружниот тек да возите со намалена брзина. Без оглед колку ви се брза и колку време некаде доцнете, најдобро би било и наједноставно да ја намалите брзината. Пред самиот кружен тек поставени се сообраќајни знаци кои ви покажуваат во кој смер треба да се престроите. Секогаш при влезот во кружен тек треба да внимаваме, бидејќи тука имаме и пешачки премин. Секогаш во сообраќајот предност имаат пешаците, а потоа возилата кои се наоѓаат во кружниот тек. Но, за жал, државата се обидува да направи подобри услови за сообраќајот и сообраќајниот метеж во Скопје, односно во целата држава. Но се заборава една работа, а тоа е едукација на луѓето. Еве како што гледате, имаме човек кој на велосипед поминува во контрасмер. Не само што ја загрозува безбедноста на сообраќајот, туку ја загрозува и својата лична безбедност, а за тоа некој ќе треба да одговара. Исто така,
Внимавајте секогаш на кружниот тек да не влегувате преагресивно, бидејќи тука е концентрацијата на возилата многу поголема и можност за сообраќајни незгоди исто така е многу поголема. Јас се надевам дека со овој прилог ви појаснивме како да се однесувате на кружен тек и се надевам дека во иднина сите ние како возачи ќе правиме уште помали грешки во возењето на кружни текови. Новата Mazda CX-5, потекнува од студијата Minagi. Го носи Kodo и ја движи SkyActiv технологијата. Мошно е конфузно и комплицирано. Па да го поедноставиме. Kodo значи душа на движењето. SkyActiv означува технологија која обединува новата генерација мотори, менувачи, дизајн на каросеријата и шасијата. Што значи сето тоа во целост, ќе ни појасни следниот прилог. Ознаката CX е официјален заштитен знак на Mazda за спортско корисни возила која ги опфаќа CX-7, CX-9 и најновото, воедно и најмало возило меѓу нив CX-5. Тоа е првото возило на Mazda кое ја носи SkyActiv технологијата, чија задача е да ја намали потрошувачката и емисијата на штетни гасови. Со тоа CX-5 ветува големи заштеди во циклусот на возење, особено вреднувани од флотните купувачи. Тоа е изразено преку новиот бензински и обновениот турбодизел мотор. Новиот мотор наречен SkyActiv G е дволитрен и испорачува 165 конски сили. Дизелашот има зафатнина од 2,2 литри и верзии од 150 и 170 коњи. Секој од нив има рекорден однос на компресијата од 14:1, што ја подобрува искористливоста на горивото. Сепак, технологијата се уште не е пресудна за купувачите на многусериски возила. Кај нив од најголемо значење е изгледот. Mazda неодамна го лансира дизајнерскиот правец Shinari, кој во јапонскиот јазик опишува моќно појавување на сила која е во состојба да деформира или скрши силни материјали како што се челик или бамбус. Исто така зборот се користи за луѓе или животни кои своите тела ги довеле во состојба да бидат подготвени за брзо движење. Гледајќи ја CX-5 од Shinari, нема многу од тоа. Дури и се сомневаме дека зборот е правилно преведен. Каросеријата е направена по теркот на поголемите CX-и. Нејзиниот дизајн е неинвентивен, па дури и издодевен. Истата оценка се однесува за внатрешноста. Квалитетот, ергономијата и удобноста се забележливи, но изгледот е премногу обичен и неубедлив. Тоа не ги тангира премногу јапонците. Нивните аргументи се поврзани со техничките, а не со дизајнерските достигнувања. Mazda продолжува да работи зад кулисите на технолошките алтернативи на моторите со внатрешно согорување. До 2015 Mazda сака преку подобрување на моторите да оствари 30% поголема економичност во однос на генерацијата мотори што ги представи во 2008 година. Тоа ќе го постигне заедно со новите генерации на мануелни и автоматски менувачи, кои веќе се понудени во CX-5. Каросеријата е за 8% полесна, но воедно 30% поиздржлива во однос на оние направени со претходната технологија, а турбодизелот е поштедлив за 20%. Овие подобрувања се импресивни, но се косат со основното правило на пазарот кое гласи дека убавата амбалажа полесно и побрзо го продава производот. Дали тоа ќе важи за CX-5, ќе видиме следната година кога ќе започне да се продава, со ориентирна цена за основниот модел од 20.000 евра. За разлика од претходната емисија, во која го имав грубиот и преголем амарок, во оваа емисија морам да признам дека сум многу пријатно изненадана. Конечно го добив тоа што го барав. Нешто елегантно и апсолутно атрактивно. Нешто филигрански обликувано. Но да се разбереме, не мислам на некој манекен, туку на убавецов зад мене. Па да ви го представам. Audi A1.
Кога го видов возилово, знаев дека треба да облечам нешто поелегантно, да изгледам поадекватно со овие атрактивни 4 тркала. За долгите врати се крие еден од најотмените интериери во класата. Со него дефинитивно би се возела на Fashion Week. Заедничко со Амарокот е комотното седење, зачинато со премиум чувство за доправувачот. Но изгледа комотното седење е привилегија само за предните седишта. На задните седишта можете да ставите кейси од шопинг. Дисплеот е само уште еден плюс за возилово кој може да се сокрие, што е добра варијанта за осамените паркинзи. Искрено, не сум баш некој добар возач, но реагирањето на управувачот со пирачките и електронските помагала е унаков каков што секоја дама би очекувала од едно возило. Па Audi A1 си го возам како сакам. Возилово е долго нешто помалку од 4 метри, па е доста погодно за низ градскиот метеж, а и за оние што имаат потешкоти при паркирањето, како например мене. Audi A1 има мала каросерија наменета за урбана герила, но немојте да ве залажува сладката надворешност. Моторот весело ржи и лесно забрзува. Згора на тоа и потрошувачката е скромна, па остануваат повеќе пари за терање мода. Апсолутно го препорачувам за припадничките од понежниот пол. Како е да се биде атрактивен ми е апсолутно познато, но во тандем со Audi A1 атрактивноста преоѓа во магнетизам. Но ако сме со ист поларитет, жал ми е. Здраво и од мене. Ова е Volkswagen Amarok, едно од најголемите возила кои ги произведува Volkswagen. Првично беше конструиран за пазарот на Јужна Америка, но бизнисот тргна добро за Volkswagen и одлучи да го донесе и во Европа. И понатаму Amarok се произведува во Аргентина, но почнува да го освојува и пазарот на стариот континент. Инаку неговото име е добиено од инуитската митологија. Имено, инуитите верувале дека постои огромен волк со голема сила, наречен Амарок, кој навечер доаѓал и ги крадел децата. Ние со Амарок тоа нема да го направиме. Ние го имаме на тест и да ги испитаме неговите возни својства. Првиот дел од тестот ќе го направиме во градски услови на возење. Бидејќи многу улици се реконструираат во нашиот град, ќе се обидеме да поминеме една таква улица на која има секакви пречки. Amarok е новодојден во лукративната класа на пик-апи. На глобалниот пазар, но и кај нас тој е алтернатива на Toyota Hilux и Mitsubishi L200. Со агресивна интерпретација на типичниот Volkswagen ладилник, 6-степен менувач, погон на сите тркала, блокада на средишниот и задниот диференцијал и новиот дволитрен TDI со 2 турбини, тој се наметнува како логично решение. Интериерот ја повлекува целата класа на повисоко ниво. Споредено со патничките возила на Volkswagen, Amarok има скромна спецификација. Печатокот го подобрува високото ниво на завршна обработка, груби, но добро обложени површини и одличната возачка позиција. Возачот лесно се навикнува на високото седење, а останатото ви легнува под прстите на ист начин како кај голфот. Седечката позиција овозможува извонредна прегледност, но она што на прв поглед се забележува кај Амарокот, тоа е лесната управливост. Иако е огромен и има нешто помал радиус на движење на тркалата, тој е направен добро да се снаоѓа во градскиот метеж. Единствено робусноста и огромната кабина одаваат дека се наоѓате во пик-ап. Сходно на намената во кабината нема место за екзебиции. Се е аптекарски одмерено и подчинето на функционалноста. Тој е наменет за тешка работа и издржливост. По вокација пик-ап со двојна кабина, Amarok не може да се пофали со многу простор на задната клупа.
Впрочем, тоа е колективен недостаток на сите припадници на ова друштво. Токму на оваа улица што се реконструира, ние забележуваме дека однесувањето на каросеријата е извонредно. Но неговите огромни димензии малку и заплашуваат. Пред се кога се вози наназад нема доволна прегледност, особено не зад возилото. Тоа значи дека морате извонредно да внимавате, бидејќи серијски не се вградуваат ниту сензори за паркинг. Нерамнините лесно ги поминува и удобноста во кабината е задоволителна. Инаку 2,3 тони тешката каросерија лесно ја движи, а дозволената носивост во товарниот дел е 700 килограми. Тестираниот модел беше опремен со пластичен покрив на товарниот дел. Тој е дел од дополнителната опременост и ја дига цената за 3.500 евра. Вака опремениот Амарок делува застрашувачки. Уште позастрашувачка е неговата техничка спецификација. Под предпоставка дека поголемиот дел од времето Амарок ќе се користи во тешки работни услови, конструкторите на задната оска ставија лиснати пружини. Тоа дозволува поголеми тежински оптоварувања и севкупна издржливост. За пристап во секакви средини вграден е пренос на сите тркала со можност за заклучување на средишниот и задниот диференцијал. Возењето ги потврди очекувањата. Првичниот впечаток го доби возејки на терен. Амарок е конструиран да доминира во сите услови, па така и на терен. Моќната технологија, подпомогната со електрониката на тешки офроуд услови, бара малку. Потребно е да се усмери воланот во саканиот смер и да се притисне појако педалата за забрзување. Манирите се рафинирани, а возечот ужива во едноставното и предвидливо однесување на каросеријата. Достигнувањата на Volkswagen се поимпресивни на асфалт. Амарокот не се однесува рафинирано како едно спортско корисно возило, но општиот впечаток е повеќе од добар за пик-ап. Управувањето е добро одмерено, дава добри повратни информации. Понекогаш лиснатите пружини не се однесуваат како што би се однесувале спиралните, но севкупниот впечаток е висок. Ентузијастите кон возењето можеби ќе замерат што во свиоци електрониката се јавува порано отколку што се очекува, но Амарок е стабилен и со исклучена контрола на тракцијата, пружајки благо контролирано однесување со исклучок на најпровокативните маневри. Дволитрениот TDI е најмал во класата на пик-апи. Подпомогнат со две турбини, има на располагање 400 Нм расположливи веќе од 1500 вртежи во минута. Забрзувањата се перманентни, но за претекнување потребно е планирање. Единствениот забележлив проблем во однос на агрегатите со поголема зафатнина е траењето на вртежниот момент. Тука работата ја превземаат турбините. Едната турбина е дотерана за работење при мали вртежи, а другата да го погони моторот во полето на максимална сила, кој изнесува 163 коњи. Најпозитивна консеквенца од намалувањето на зафатнината е економичноста и еколошката ориентираност. Амарок на нашиот тест потроши просечни 10,3 литри на изминати 100 километри. И за крај, во ниту еден случај Амарок не го препорачуваме за градско возење без паркинг сензори.